Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, преку успешните, одговорни, државотворни политики на Социјалдемократскиот сојуз, државата ги исполнува стратешките цели поставени уште на денот на независноста. Република Северна Македонија денеска е 30-та земја членка на НАТО, најмоќниот и најголемиот безбедносен сојуз. Ако до пред само две години седевме надвор и очекувавме што другите ќе одлучат за нас, денес ние, рамо до рамо, рамноправно со останатите членки, носиме заеднички одлуки. Последен пример за тоа е ратификацијата на протоколот кон Северноатлантскиот договор за пристапување на Финска и Шведска во НАТО. Истовремено, по 17 години чекање, конечно ги започнавме преговорите за членство во Европската Унија. Од земја кандидат, денес сме земја преговарач. Ги започнавме преговорите со чиста формулација на македонскиот јазик, со заштитен македонски идентитет. Во меѓувреме, наспроти ова државничко однесување на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, од страна на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски гледаме деструктивни постапки со цел да се загрози европската иднина на државата. Мицковски и неговиот партнер Димитар Апасиев правеа сѐ, од блокади на собрание, преку закани и клевети, до крвави и насилни сценарија, за да создадат поделби и конфликти во општеството со цел да ја загрозат иднината на нашата држава. Таквите обиди им пропаднаа. Социјалдемократскиот сојуз, институциите и граѓаните не дозволија тие да ја загрозат европската иднина. Деструкциите на ВМРО-ДПМНЕ и Левица одново се поразени и одново ќе бидат поразувани сѐ додека стојат на спротивната страна од интересите на граѓаните и интересите на државата. Ви благодарам, повелете со прашање.